денешниот собир, резолуција на македонската заедница на Викторија по повод денешниот протест под името "Ние сме македонци во одбрана на Македонија". Ние македонците од Викторија, како нераскинлив дел од македонскиот народ и Македонија, со нашето присуство на овој масовен собир, сакаме да ја изразиме нашата длабока загриженост и огорченост за заканите кои што се појавија за унитарниот карактер на Македонија, македонското име, идентитетот, историјата, македонскиот јазик, културата на македонскиот народ, а тоа е поради политиката водена од сегашната нелегална власт на Зоран Заев. Заради засилените активности на нелегалната влада на Зоран Заев, во последните месеци за промена на уставното име на Македонија, така наречениот добросетски договор со Бугарија и тиранската платформа ги донесуваме следните барања. Прво, ние македонците од Викторија ги повикуваме сите македонци во светот да се обединат заради одбрана на името на Македонија и идентитетот и македонскиот јазик и историјата на македонскиот народ. Второ, Македонија! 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 Второ, македонците од Викторија сметаат дека Македонија е држава на македонскиот народ, како единствен носител на државноста во која сите се еднакви пред законите, независно од етничкото потекло, вероисповеста, партиската припадност и социјалниот и економскиот статус. Трето, македонците од Викторија отфрлуваат еднаш и за секогаш промена на историското и уставно име на државата, на Република Македонија, на знамето, химната и грбот. Четврто, македонците од Викторија ја повикуваат демократската јавност во светот да ја подржи унитарноста и државноста на Република Македонија. Името Република Македонија, идентитетот на нацијата и македонскиот народ. Пето, македонците од Викторија бараат да се стави конечен и итен крај на понижувачките и навредливите преговори за историското и правилното име на Македонија помеѓу владите на Македонија и Грција. Било каква промена на името на Македонија во согласност со Атина би го означила почетокот на крајот на македонскиот идентитет, историја и државност. Повикуваме Македонија безусловно да го продолжи членството во Обединетите нации и други меѓународни институции под уставното име Република Македонија и јазикот и идентитетот на нашата земја во тие институции да бидат опишани како македонски. Инаку, драги мои македонци, НАТО и Европската Унија не се достојни за промена на државното име на македонскиот народ на Македонија. Шесто, ние категорично го отфрламе законот за употреба на јазиците, а со тоа ја отфрламе федерализацијата на Македонија и наметнувањето на албанскиот јазик како официјален јазик на целата територија на Македонија. Остварувањето на овие планови ќе ги осоколи тие политички сили кај албанското малцинство кои што бараат создавање на голема Албанија
и кои ги сметаат федерализацијата и официјалната двојазичност како преодна фаза за постигање на оваа цел. Ние сметаме дека македонскиот јазик треба да остане еден и единствен, официјален и кохезивен јазик за сите жители државјани на целата територија на Македонија и во нејзините меѓународни односи. Сметаме дека широките јазични и културни права и правото на вето, доделени на албанското малцинство согласно Охридскиот рамковен договор, ги исполнуваат повеќе од колку што е и потребно меѓународните конвенции и договори кои што се однесуваат на заштита на малцинските групи и култури. Етничките албанци во Македонија се служат со правна заштита за нивниот јазик и култура и со права кои што ги надминуваат тие доделени на скоро било кое друго етничко малцинство во Европа па и во светот. Воедно бараме Зоран Заев и неговите албански партнери да престанат да исполнуваат штетната тиранска платформа и двојазичноста. Седум, ние го осудуваме и отфрламе така наречениот договор за соработка на добрососедство помеѓу Македонија и Бугарија, со кое Македонија формално се откажува од својата уставна обврска да ги брани правата на македонците во Бугарија со членот 11 од тој договор, а со членот 8 исто така и дава можност на Бугарија да ги ревидира македонските учебници по историја. Во преамбулата не го признава македонскиот јазик и крајно ги ограничува политичките активности во Македонија насочени кон обелудувањето на бугарската негација на македонскиот идентитет, македонскиот јазик, македонската историја, македонската култура. Ова е едностран договор и бараме Македонија да се повлечи од него и да го поништи и да започне да соработува со нашите браќа и сестри македонци во Грција, во Бугарија, во Албанија, во Косово и Србија. И во Австралија. 8. Ја повикуваме Македонската православна црква да се повлече од договорот со Бугарската православна црква, според кој Бугарската православна црква се означува како мајка црква која наводно би требало да содействува за олеснување на прифаќањето на Македонската православна црква како автокефална од другите православни цркви во светот. Овој договор не може да се смета за важечки и во интерес на верниците и Македонската православна црква, се додека Бугарската православна црква не признава посебен македонски јазик, идентитет и посебна македонска црковна историја. 9. Македонците од Викторија бараат да се одржи веродостоен и кредибилен попис во Македонија под независен меѓународен надзор заради утврдување на точниот број на жители во Македонија и процентуалната застапеност на разните малцинства во неа. 10. Ние категорично го осудуваме официјалното грчко, бугарско и албанско негирање на постоењето на македонскиот народ или македонска нација, етничка група, македонскиот јазик, идентитет и култура, како шовинистички и расистички чин испротивно на мирот и стабилноста на Балканот и Европа. 11. Ја повикуваме австралиската влада да престане да ја дискриминира македонската заедница и веднаш да ја признае Република Македонија по нејзиното историско и уставно име Република Македонија. Македонија! Македонија! Ако владата во Македонија или Зоран Заевта се покаже неспособен да ги спроведува нашите барања одовде, драги мои македонци, ќе ги прекинеме целосно сите врски со неа.
нејзините дипломатски представници и емисари и борбата за постигнување на нашите цели ќе продолжат и сами ќе ги правиме ние македонците и македонскиот народ. Да живее Македонија! Да живее Македонија! Да живее македонскиот народ! Да живее македонскиот народ! Ова резолуција ќе ја испратиме до главата на Република Македонија, председателот на Република Македонија, Собранието на Република Македонија, владата на Австралија, Организацијата на Обединетите нации, Европската унија, Американските држави, Руската федерација, Кина, Франција, Британија, Северна Ирска и други потребни места. Да е вечна Македонија!